Prvo to umjetničko video stižno s Jane Smene da ga zaboravimo je video Oslobodovanje na pokojni od režiser Jane Petkovski i Venko Cvetkov. Potom dođa video Tat, pa dođa Miksko, dođa Ana, dođa Closeness, Koren, dođa Apokatostatis, pa potom video ta zimanje na imeto i Elene nekade do Kokina. Tuka se autorite Aleksandar Stankovski, Zlatko Trajkovski, Dragan Abijanić, Breda Beban, Hrvoje Horvatić, Počva, Ljubiša Ivanovski, Ivan Sunikin, mi se čini da ne zaboravih nikoga. I Stojan Stojanovski. I Stojan Stojanovski, da. Inaku brojni se i predstavovanje to novije videa na međunarodnim festivali. Nekako ima smo sreća vedna da se najdemo na programu na tije festivali. Vohag, Ženeva, v New York, Osnabrück, da ne bi zaboravili Belgrad, Sarajevo i međunarodna ta manifestacija Sovjetija Somna Katarina Inkermental, koja bi se na mnogo uspješan potpad po kojoj se puči makedonska televizija. Inaku možem da kažem da ka i pokrešite problemi ili što se poznati vo televizijski pekuki, s ovije produkcije mi je produživano i ponatamo. A možemo da vidimo sušnost gordi na časovito na emisuvanje na umetnički videa. Imeno samo da početam v ovije emisije Akvarium, počinvajki nekada od letoto pa do sega. Verojatno imame 12 časa emisuvanje umetničko video. Ovo je podatak koji, ako nekada bi ga objavile, sigurno bi bile među prvite televizijski kupit državni televiziji ili komercijalni televiziji, svejedno, koji su toliko časovi da se sapuvati umetničko to video na svojih programe. Da, tako da napomnam točno to, da kad sam među prvite videjki, ako bi spomnena samo WGBA i Černo Por, nije na više nas napredni to objavuvanje, prezentiranje na video umetničko na naše to televizije, na naše te programe. Ja bih čakala večerva da gdje predstavam naše gosti povterno. I se nadavam deka ekranite može da, kamerite može da li patat. Ovo je moja ta desna strana, pa natamo. Gospodino Đorđi Vasilevski, filmski kritičar i teoretičar, makedonska televizija. Gospodino Blagoja Kunovski, filmski kritičar i teoretičar, makedonska radio, studija od tuka. Potom aktorice, Aleksandar Stankovski, Zlatko Trajkovski, i jedan od učesnicite vo Kokino, Vlado Mančevski. Aleksandar Stankovski, slikar i video autor. Zad Aleksandar Stankovski stoja Closeness, Kokino, Media Horror i posljedno to Kokino. Isto tako, glasko rabote se zajedno s onego, to je jedan autorski tandem koji se počne sa Closeness, evo do svega to Kokino. A bi takla da kažem, za žal večerva nije su nas Dragan Abijanić, naš bivši kolega, koji što večerva je na svoje rabotne zadatke. Videomikser, realizator i videoaktor, čovjek od koji što je počna imeno zajedno sa ta jedna grupa na videorabotilnicata, prezentiranje to, što nije napor istraživanja vo videoumetnosti, što i so Miksko, i so Ana, i kučuvajki se kon ovoj autorski tandem, su Aleksandar Stankovski i Zlatko Trajkovski vo Kokino Media Horror i Kokino. Kažem me deka Kokino, što na početak od ne pomnat me deka se nalazje u UNESCO, kako ke mi dade gospod, da li će dobijeme nagrade ili ne, može bi ne je toliko bitno, bitno je deka se nalazje me nekade, deka to umetničko video što se dožive svoje život, ke ne prezentira do svijetstvene. A ja bih sakala prvo, evo, da počnem sa aktorica, ako nema se ništa protiv. Kokino, veli zato disonantna etida. Pa kako nastane, kako dođete do ideje da počnete da go rabotite u koncertu s nas? Kokino. Pa ta počne ušte 90. godina, 91. I da, 91. To je malce godine da se brka. I dođe Dragan i Vlatko jedan den i nešto da se razgovarasme, čekasme da napravime neki tip na video, kratko i tako. I počasme da go pravime to scenarijo.
priča leta po leta, scenarijata se pretvorila po golemo. Stala od 5 minuti, 10 na minut na scenariju, pa posle v otekot na работата isto dojdehme do neke ideji. Posle od arhiva neki dokumentarni materijali i na kraju ispodno nešto traje se 39 minuta. Znači jedan kratak film. Evo, ta faza ko kino sve ušte beše vistinski video art. Mislim, neko ketira se sa neki drugi rodovi umetnički, kako što je filmot, na primjer, deneska. On veće se drznuo da ide u tije vodi. Ali u to vreme on beše baš jedan angažiran video art film. Во кој ние ги опфатихме тие таа политичка клима и тие политички настани што се дешава во тоа време, тоа беше Ирачката војна, Голфската војна. И исто така, на некој чуден начин, направивме некој звослутно предвидување, што ќе се деси. Мислам, тога сите не се знаеше дека ќе се деси тоа да тие времења на Марковиќ, времења на благосостојба во цела таа бивша Југославија. Меѓутоа исто се чувствуваше една чудна анархија во сето тоа, која понекогаш добиваше некои негативни конотации. Ја баш тогаш имав едни гости од Јапан и они беа тотално збунети од таа атмосфера. Воопшто, мислам, на некој чуден начин пливаа ни тие кулуари, скопски, фигуративно, наречам тие амбиенти. Еко кино едноставно го сублимира тој дух во себе и нормално нашите знаења, мислам, на Драган, на Златко и моите. И морам да почетам дека уште во првиот по кино луѓето кои многу придонесува да се реализира тој проект беа покрај тие од телевизијата, нели, кои беа отворени за сенатијата проект, беа нашите пријатели. Луѓе кои на некој начин постојат како underground интелектуалци, во тој смисло, мислам, креативци, писатели, поети и така. Луѓе кои се интересираат сликари, луѓе кои се интересираат за оној друг тип на реалност, мислам, оној кој не е натурен на некој начин, кој не е конвенционален. И они без било каква надокнада, со еден тотален ентузијазам, влегоа во проектот. И таа традиција ја државме после 2 години во овој новиот интегралниот дел, кој трае сат и пол време и кој веќе заличува на еден доста долг видеопроект. Меѓутоа, внесени се пак парчиња на филмски клише, за да едноставно се створи некоја конструкција на која ќе се држи, да не бидат тие визуелно аудитивни поетизации, а едноставно дезориентирани. Ако извини овај Дена, мислам дека ви требало малку повеќе да ни објасни за, точно да ни објасниме на гледачите за самиот збор ко кино. Е, па тоа беше исто така, мислам, има нешто анекдотско во тоа. Гледавме со Златко една телевизија и бевме доста хај и нешто како се чувствувавме како во кино, ко кино. А во исто време го работевме проектот, а уште не знаевме каков наслов да му дадеме. И така дојде тоа ко кино, денес како во кино, но во исто време и ко кино, како лично име. И Ивица баш тоа што го рече, или Джоа Кино, ќе го цитирам се. Да, следната варијанта. Ивица Джопаро. No, Златко го толкува тој ко кино, не оној како во кино, туку ко кино. Тоа е. Да. Златко, вие сте кликар во и првото и второто ко кино, можеме да видиме и дел од она што значи ваш првичен ангажман. Свој и наслов, кликарството. Кажи ми, како дојде кликарството до видеоуметност? Првата, твој првиот твој контакт, Closenet, како киномедија хора? Па не знам, тоа, мислам, ја последните години доста размислував о таа тема во моментот пред да го правиме. Кино доста се интересира, заради тоа што имаше некои репризи на фестивали во градот. И целиот тој медиум
ubojstvo od Siradona, ne može se da zaobikova. I to što, što se sluči sa Koltom, što je eto, slučajno nekako izlaze. Mislim, sve period svapa nekako zajedno rabotaš na nekoj kolaži, nešto, ne znam što. I dobiš na jedan termin od redakcije za kulturu i umetnost, da se napravi nekako tip na video projekt. No ime nam mnogo klikari koji ste počeli da rabotaš sa video, to ti da isto tako. Ostana vo video umetnost. Da, ja mislim da će video umetnost je samo jedna od работите с които сакам да се бавам се. Мислам, друга страна, правам се бавам с перформанси. А и исто така и само нещо ми е правично по сликарството и него напишето. Мада по-редко сликам в едно време. Е. Колко време имате за снимане на кокина, на втората кокина? На последния дел на кокина. Да. Имахме 7 термина снимане и довесме може би 3 плюс така некако дойда. Добро, нема да бе сега на сега на сега на термини. Но добро е да се знае нека тоа не вика би се направено во еден рекорден временски период за, не знам, десетина дена монтажа и десетина дена. Али да не ги забравиш нищо и термините кои Александър и Путите и Александър и Путите ги работахме си VHS материалите. На мен дека вие монтирате секако почувствувате дека да. Некои работи треба да ги надополните. Владо Манчевски. Владо Манчевски е еден од актерите во Кокино. Како вие како еден нели, човек кој што не се занимава со актерство и човек кој што е во контакт со видеоуметноста преку вашите пријатели гледате на, на видеоуметноста? Ще да ви отговорим, но мисля дека ще ми поставите конкретно прашване за проектите в работа заедно с приятелите. Не съм концентриран конкретно на това. Добре, вие глумете един вид тете, како актер. Да, това се роди. Да. А вака што си има миролюбиво? Да, начин не съм патетист. Но така ми беше разделен глубата. Петре се роди като един дълг временски период на дружение с Александър, той е конкретно и автор на това дело. Така да един ден на това са дали съм подготвен за тази увода. И брифът е. А добро, како ти гледаш на проектът, на който чувствуваш? Това мислам дека е прекрасно дело. Баш от гледна точка на Скопие како мегалополис или како една сцена на случай. Това не да се случи до 5-10 години на сцена. Добро, може би ке гледачите ке се зачудат малко цело време да употребуваме терминот уметничко видео, видео креација и така натаму, а овде во студиото гостини се двајца филмски критичари. Па може ли сега малку да, да ја објасниме причината зашто токму вас ве покани, ве покани сме всушност, пардон, околу толкувањето на, на ова наше уметничко видео? Јас се надевам дека нема да ми земете за зло една мала исповед, дека навистина ова не беше така голема преокупација моја. Не си занимава толку интензивно со појавата на една нова, да наречеме, естетичка дисциплина, како што е видеото, иако од време на време ме изненадува некои решенија, некои смели потвати, за кои ние понекогаш сме склони да ги наречеме ова, како естетичка дрскост и како дори гражданска дрскост. И дотоку повеќе, морам ова да признам, ме изненади да не кажа, ме шокира средбата со филмот Кокино, не?
za koja vo jedna od emisijite o fokusu na filmot razgovarašme so aktorom. E sega si zima, ti ga upotrebi termin film. Zašto? Pa zaradi to što... Da li nađeš... Da, možem ovaj sosema... Možem da vidim sosema blizu do nekoj definicije, popravo. Da počustvam kako se dobrižuvam do nekoj definicije. Vidite, ne znam da li ti se soglasi, da li ti se soglasi da stvorite na filo. Mene mi se čini, deka video to, može da se dožive kod kino video to, tako narečeno video film, može da se dožive kako jedna onirička vizija, kako jedna halucinantna pomalku, hipnotička slika, ne li? Na koja jednostavno ne vleči i načinot na kadriranje to i ako ne kako jedna dramska celina, ne li, u svijetu slučaj golem broj sekvenci, golem broj kadri, a sigurno se umjesno u osoba, ne jedna osoba, sve jedna, to sve, mislim s onaj dugan del na svesta, u mene mnogo fino da ga identifikuvam na faktice, faktice sa koje operira, ne bi cijela sa ta vizijom. Međutim, da imam jednu slobodu, da si ga organizira na moćno samostino, da ne kažem samovoljno, da to sad ima jedna apsolutna svoja slika. Međutim, nastavna od ovaj, od ova komponenta na onirizam, što je imanentna na vidjelo, to ja si dozvolim jednu slobodu da go gledam filmu, da go doživljam ovaj film, ne bi, kako jedna struktura na klasičnite filmove, na tradicionalnite filmove. Kada što već odam do tomu da je poistovetam ulogata na liko što ga interpretira Zlatko, to likot na nekoj kaubojski heroj, na Shane, na primjer, dođe vo jedna nemirna dolina, uveduva jedna harmonija, jedan poredok, mislim ga uspovičuva zakonost, gdje su to spitomao svoj socijalen pejzaž, što je socijalen ambijent, i se vraća, se razbira osnovno. U našem slučaju, isto tako, posle Vovedot dođe isto tako slatko meri i to je baš jedan darma, mislim, za razliku od Šenja, koji što uveduva nekakav poredok. I na isti način kako Šejn, dosta osamen, dosta tažen, melanholičen, razdiran je, napušten, to je sami od dvo napušta svetot, si zaminu osam u jedan pejzaž, nakolno isto kako Šejn koga zemlja. Za mene to je jedna struktura što je sasvim blisko na dramatu na filmu. Zato svi za slovom da go navećam. Gdje da govorite od narativne te strane? Od strukturalno. Da, i ovdje kad nema me klasična naracija, ili nema me neka klasična filmska postavka. Kako je to gledanje Blagoja na Kokina? Pa, ja se, mislim, pred započnom emisijata rekao vo Šega, deka mi je kolesno da go izgledam teksto što go napiša vednaš po premijerata v Kinote Monaki, zato što na jedno tri pol stranice nekako kondenzirano može da bi izgledam siste spečatosti što така наплидно доаѓа тоа едно вакво дело кое на вистина не е богат асоциативен свет и сигурно би можело да се пишува ако не и 3,5 и 15 страници за се за тој текст тоа што говори на вистина за тоа богатство а ни не беше ни случајно што првата промоција првата средба со ова дело беше токму во еден кино кинематографски амбијент. Тоа не можеше да се смета како предавство на медиско предавство на Риде Арто, затоа што првата продукција и првата намена му е токму во што вечерва ќе се случи.
Ako se sluša i to go smetana, tako nešto nekaj ono što go kaže Stankovski, deka dvojna faza, a i ono što veše, kako na neki način, uvoren v emisijata, v tekstu što veše Wolf. Video Artot, isto koje umetnost, a posebno to je kako elektronska tvorba, kako najnova umetnost, koja je normalno sedmata, pa potom animiranija, tim pa video arto dolje ovo ta nekoja skala na umetnosti. Prvične te možnosti gdje iskoristi i reke sami od, ne bi rekao da je zapadna vojan perpetu mogli, kada što sami od neki način se reproduciraš evo svojite veće zasitenosti koji dopira jedan lar pur lar izraz, bo koji čovjek dobija čustvo da je skoro sve je izmisteno, sve je gotovo i svega ne se znaje što bi moglo od toga da se puči. I to smo sredstva za takov jedan, a i od pojavljajući od takvih iskustva, sami te autori se navraćat na ono što znači jedno mnogo postaro, jedno potrajno iskustvo kako što je filmot, zato što sve je bo neka praktički reprodukcija na sliki u fenomenu na 24 kvadrati po sekunda, ne li? I od tomu, iako to se pomladi autori, a verujem da je imala sredba sa ono što znači klasika na nekadašnji od alternativen ili underground film, či dostali i najgolemi rezultati se toknuva Amerika, kolesata na svjetske film, od 50-te, 60-te, 70-te godine i ja suka ja lokira i ta podobna osnova za sintezata, ne za predavstvo to v odnos na video arto to stavno autorite, nego potrebata da se doiste za duri i vo sami od parametar na trajanje na filmot to je svesno go koristan kako film od 90 minuti što je klasična jedna metraža i jedno trajanje. A to što svega će se sluči kako premijera na ekranite, mene isto tako bi me interesiralo kako lično iskustvo, zato što nekako sakam da mi pobedi čustvoto od prvata sredba na golemijot ekran sa video bimot, zato što mislim neka celata filmičnost kako struktura dolaga do izraza zaradi jedna druga svjetska autorita. Begajući od formata, znači napuštajte ovo, светот на партичност медиска или на лар-пур-лар, каде што скоро сите плафони се освоени, достигнати, сега тие треба во свойство на луѓе обсерватори, живејќи, а не живејќи да се абстрахираат од времето во која живеат, за сите оние назнати што стане еден од авторите, сам да се ги кажа дека во времето во кое почнувало се случувало некоја лудило, а тоа лудило сега кулминира. А тие дури и не само што го артикулирале, дури како едноставно да го имале сега тоа време, па го искористи на најдобар можен начин, користејќи ги артистските нормални материјали, па на некој начин и филмот е мирна исповест со самото учество на авторите, што е еден од култните односи на авторите и во underground филмот, а и во видеоарто. Значи, делото како делот персоналността од личността што го создава. А тој не може да биде над области, не може да биде толку абстрактен, да биде над светот во кој живе. И во овој свет на еден нов тоталитаризам на земја планета, на еден нов фашизам, кој така безсрамно просто не задушува, по она од 60-те години и времето на Make Love Not War, времето на хипи движењето, најмрачната, би рекол, етапа на цивилизацијата што можеше да се случи токму во темно облесенче и периодот кога мислехме дека ете крајот на 20-тиот век, кај ни направи таков триумфален почеток ја расипни на третиот милениум и ќе тргнеме во некаков рај. Таа свест на самите автори ја мислам дека е едно од најиспрените чувства да проговора за тоа, за
за оно што ги тишти за времето кое веројатно нема бегство, но едноставно треба да се конотира. Затоа тој порој од асоцијации што така средено така дисциплинирано го користат и делам тргувајќи од искуствата на андерграундот од времето на Маја Дерен, на Мика Клазер, Кенет Енджер, Грегори Маркопулос, не знам, антологиски имиња на тој амерички, американски андерграунд, се става себе си во позиција на не само на чисти видеоарт мейкери, туку и автори кои ќе говорат токму и синтезата, изразните средства и на едниот, и на другиот медиј. И не случайно, ние цим условно, еден од учесниците авторот, он на ен комплимент, може би само како формулација за Скопје како мегалополис. Не Скопје како мегалополис, но тоа може да биде еден портрет и за Скопје и за Македонија, затоа што свесно и се конотираат некои работи за безимената земја. Која е безимената земја, знаеме. Или една футуристичка проекција дека во средината на едниот милениум таа безимена земја понеше да даде некакво име, но тогаш ќе биде презасно, затоа што тогаш ќе се укине целата цивилизација и целото човештво. Тогаш му благодариме и на целото човештво и на целата цивилизација. А дека фашизмот е околу нас, на мал простор и на пансветски планетарен, тоа е евидентно. Со се оно што се случува. И тука се исто така тие конотации од аспект на социјалната, моралната и политичката хипокризија, која не бомбардира со самото случување на телевизорот, дали од некој локален парламент, дали од некој парламент во Страсбур или некој парламент на некој средна на КЕП, некои бели или црни куќи, некакви нови средби. Мислам, тоа се работи од кој човек, како што и веќе по кино главниот актер, еден од авторите, вели дека што е сушно животот е порој, буица, бомбардирање, така ги парафразирам сите тие поими синоними за едно значење, од измет, од најразличен вид, а уметноста со своето достоинство е тој чадор кој не брани од сето тоа. Или еден од нај карактеристичните, она што е, мисля, како кредо, манифестно, поставено како алиби, за самите автори од најпозитивната страна, дека него замислуваат занимавање со уметноста како нешто што би треба да биде толку автартично и самолюбиво, како поглед во обладавател и стигата на Дориан Грей, туку едноставно, она романтичарство, извлачено од неки сентенци на Арт Граци Атис или Арт Лонга Вита Брейс го користат на најреален, на